Град во Република Бугарија го носи неговото име. Во македонската химна тоа е првото име кое се пее помеѓу револуционерите. И по еден век од својата смрт, Гоце Делчев ги скара комисиите за историја на Бугарија и Македонија за неговото потекло. Прашањето деновиве го разгори бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева, која рече дека Бугарија може да се повлече од преговорите ако Делчев не биде одреден како бугарин. Од друга страна, македонските власти се надеваа дека комисијата формирана меѓу двете влади, врз основа на договорот за добрососедство и пријателство, ќе изнајде компромисно решение во правец на пријателството и добрососедството. Откако бугарскиот дел од мешовитата комисија одби заедничко чествување на датумот 7 октомври, кога Бугарија и ги предала на Македонија коските на револуционерот, реакциите во домашната јавност не стивнуваат. Кога ја релативизирате важноста на Гоце Делчев, вие заправо ја повредувате химната на македонската држава. Оти Гоце е дел од химната, а химната е символ на државноста, па вие всушност ја омаловажувате собствената држава Македонија. Професорка од Институтот за национална историја Наташа Котлар во колумна посветена на Делчев пишува: Тој се залага за слобода на македонскиот народ, а не на некаква абстрактна македонска земја или територија. Тој ги формулира прв принципите на акционата платформа на македонската револуционерна организација. Ослободувањето на Македонија лежи во внатрешно востание. Кој мисли поинаку да ја ослободи Македонија, тој и себе си се лаже, а ги лаже и другите. Лавина реакции покрена и поранешниот премиер Љупчо Георгиевски, кој во изјава за Штипската телевизија Стар, рече дека некои работи биле јасни, само не може да се прифатат. На кое училиште во Штип Гоце Делчев беше директор? Одговорот е многу едноставен. Гоце Делчев беше учител и директор во бугарското училиште во Штип. Тогаш немаше македонски училиште. Имаше српски, грчки, бугарски. И зошто Гоце Делчев избрал да биде директор во бугарското училиште? Нели се тоа прашање, ако они биле најлоши, ако цело време сме се бореле со нив, како тоа? И не само Гоце Делчев, и Дамјан Груев, и Ѓорче Петров, и Никола Карев, и Пере Тошев, сите тие беа учители на бугарските училишта во Република Македонија. Покрај овие реакции на социјалните мрежи деновиве се споделува постаро видео од Катерина Трајкова Нурџиева, внука на Делчев, која во својот говор потенцира дека Гоце и фамилијата и биле посветени само на Македонија. И додека договорот со Бугарија до неодамна беше во сенка на преспанскиот договор, сепак повторно се актуализираше, што зборува за важноста на револуционерот за двата народа, а за тоа дали ќе има напредок меѓу комисиите, ќе се знае последната средба која се очекува во првата половина на септември, а ќе се одржи во Софија.